Во Основниот суд во Штип денес започна судењето на двајцата штипјани обвинети за кривично дело насилство. Тие претепаа 21-годишна девојка во влез на зграда во Штип во јануари годинава. Обвинетите на денешното прво рочиште ја признаа вината, што според нивниот адвокат Валентин Зафиров е олеснителна околност при донесување на пресудата, која ќе биде објавена на рочиштето на 30 април, четврток. Имавме фер судење. Очекувам и фер одлука согласно сите олеснителни и отежнителни околности, пошто обвинетите изразија и кајање, спремност да обештетат оштетената на секој начин, во иднина да не прават вакви и слични кривични дела. Бранителот на оштетената, Билјана Андонова, се надева дека признанието на делото нема да биде во корист на обвинетите и се повикува на Истанбулската конвенција, чиј потписник е Македонија, каде родово базираното насилство и насилство извршено од повеќе лица врз жртвата треба да се санкционира строго. Искрено очекуваме строга казна, затоа што како отежнител, без оглед што обвинетите признаа вина, согласно Конвенцијата на Советот на Европа или многу добра позната на јавноста Истанбулска конвенција, се предвидени отежнителни околности во вакви случаи, посебно што се има во предвид дека цела јавност беше вклучена во овој спор. За овој настан јавноста дозна преку социјалните мрежи, откако на почетокот на месецот се сподели вознемирувачко видео во кое насилниците физички и вербално ја напаѓаат девојката. Настанот тие самите го снимиле на мобилен, а по извесно време и го објавиле на социјалните мрежи. Набргу по објавувањето на снимката, тие беа уапсени и се во притвор во затворот во Куманово. За ова кривично дело, предвидената казна е затвор во времетраење од 6 месеци до 5 години.